Maligen melanom е еден од најсериозните лоши тумори на кожата. Знаеме дека кожата е најголем орган на човечкото тело и не треба да заборавиме дека прегледот на кожата може да открие и сериозни болести како што се карциномите. Скрининг за меланом во нашата држава како протокол, како програма не постои, како што не постои ни во многу европски земји, освен во Германија, каде што има баш организиран скрининг програм на секој две години за секој еден граѓанин во нивната земја. Во нашата земја таков програм не постои, меѓутоа, кај нас во нашата република се сведува скринингот, да го нарачам или прегледите, или будење на свеста кај граѓаните за постоење на таа сериозна болест на кожата, со кампањи, со едукација на населението, со прегледи во нашите амбуланти, во секундарното здравство, во терцирното здравство кај дерматолозите. Третманот апсолутно е достапен на сите нивоа во нашата земја и во јавното и во приватното здравство. Скрининг вообичаено треба да се прави заради тоа што пациентите не секогаш се свесни што точно некоја промена на нивното тело представува и колку тоа може да биде сериозно. Не е тоа толку честа болест за да креваме паника, меѓутоа е се почеста. Секоја година расте бројот на диагностицирани пациенти со малиген меланом во нашата земја. Например, во медитеранските земји постои инциденца на малиген меланом некаде од 2 до 5 на 100 000 граѓани, а во нордиските земји е тоа се поголем бројот од 12 до 17 на 100 000 жители. Што значи дека во нашата република уште немаме некои конкретни бројки, бидејќи регистрите за меланом даваат некои оскудни информации и државата полека работи на тоа и ние како лекари, дерматолози се трудиме тоа да го сведеме на една солидна, прецизна статистика, за да може и државата да направи цел еден план како да го спроведува скринингот. Бидејќи превенцијата секогаш е и поевтина од лекувањето на таа патологија, а исто така и за граѓаните секако е важно се нешто да се превенира отколку да се лекува.